Многу одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Сега ги штрумфуваш, сега не. Оф, нема ништо подобро од партија штрумфбал после пикник. Да, фаќај. Јас повеќе го сакам пикникот. Фаќај, Алчко. Мам. Почнувам сѐ повеќе да ја сакам играва. Јас ќе ја земам. Ја најдов. Еј, ова не е нашата штрумф топка? Тоа е кристалната топка со штрумфни бои. Изгледа добро за јадење. Да ја однесеме во селото. Добра идеја. Скоро е време за вечера. Се фатија на мамката. Слушнете ме, тролови мои, многу скоро ќе владееме со светот над нас како со оној под нас. Не се подготвени сончевите штитови, а не можеме да се соочиме со дневната светлина без нив. Малкумина сме за да ги правиме штитовите и да го ложиме огнот. Не грижете се, наскоро ќе имаме многу мали сини робови за да ни помагаат. О, Велештрумф, не ми е добро. Дали е предоцна? Не, само преполне. О, сигурно е поради лешниците што ги јадев, или штрумфинките, или можеби шумските печурки, или дивиот кромид, можеби беа семките од сончоглед, или... Алчко, престани, и нам ќе ни се слоши. Јас мразам лошење. Убаво одмори си се, а јас ќе ти штрумфнам убав домашен лек. Да, Велештрумф. О, веќе никогаш нема да јадам. Па можеби не никогаш. Еве, Алчко, ти чувај ја. Можеби ќе ти го разубави денот. Ти благодарам, мајсторче. А, ова сум јас. И секоја штрумфна ужинка што сум ја сонувал. Скоро можам да ги вкусам. О. А! Добре дојде, робу. Роб? Чекај, чекајте, кои сте вие? Што ќе ми направите? Еј, Алчко, ти носам нешто што добро ќе те расположи. Јас. Алчко? Каде си? Јуху, Алчко! Леле, што е ова? Еј, исто е како огледало, само подобро. Линцко! Алчко, што правиш тука? Всушност, што правам јас тука? Помалку муабети, повеќе работа. Да, да, господине. Да, господине. Оваа супа ќе го крене Алчко на нозе. Чудно, нема никој штрумф во близина. Каде е Штрумфармерче? Иш! А Лутко требаше да ги цепи дрвата. Јау! А Штрумфета не завршила со варосување. Каде ли се сите? Оу, видете, опкружена сум со убави цвеќиња. Ова е градината од моите соништа. Не, тоа сум јас. И посилен сум отколку што некогаш сум сонувал. Јас мислам дека ова се најголемите плонови што сум ги сонувал. Штом ќе ја допрат кристалната топка, ќе ја фатиме целата сина банда. Не се влечи. Дај ми да погледнам јас. И јас сакам да видам. Тргни се, јас сакам да видам. Јас, јас, Е, тргни се. Повлечете се, штрумфови, дајте му воздух на Алчко. Каде е Алчко? И што прави таа кристална топка тука? Јас ја најдов, веле Штрумф. Нели е штрумфава? Во неа можеш да си ги видиш најголемите соништа. О, па, соништата се важни, тоа е сигурно. Но без напорна работа ретко се остваруваат. Сега сите вратете се на... О, леле, ова сум јас. О, да, роден водач. Така е, штрумфови, допрете ја, допрете ја! Дај да видам. Јас сум на ред. Јас сум на ред. Јас сум на ред. Престанете да туркате. Упс. Што се случи? Без трага, сините ја скршија кристалната топка. Фала му на штрумфот. Сега барем не може да те заробат некој друг. Но можеме. Еве, оставете уште една кристална топка надвор. На штрумфовите им се допадна тоа што видоа. Ќе сакаат уште од тоа. О, не! О, леле. Вратете се на работа, робови. Добро, штрумфови, фантазирањето заврши. Најдете ги Алчко и Лицко и да се вратиме на работа. Не ти, мајсторче. Мислиш дека ќе можеш да најдеш друга кристална топка? Боже, веле Штрумф, не знам, но можам да побарам. Добро, стори го тоа. Едвај чекам да видам како ќе ми заврши сонот. Мислам дека ова беше местото. Леле, сигурно ми е среќен ден. Еј, а каква е оваа врева? Значи тука сте. Мајсторче, што правите вие тука? Кристалната топка што ја најде не донесе тука со магија. Едни злобни тролови не тераат да се штрумфнеме од работа. Трчај по помош додека можеш. Не одиш никаде, освен на работа овде. Ќе се вратам со помош. Бегај, мајсторче! По него! Не смее да ни избега! Сончева светлина, назад! Будали, едни ги избега! Сега ќе ги предупреди сите други! Што да правиме, Крег? Можеме да направиме само едно нешто. Следете ме! Веле Штрумф! Веле Штрумф! Одлично, мајсторче, си нашол друга. О, не, веле Штрумф, немој! Мајсторче, ќе можеш да ја користиш кога ќе завршам. Но, веле Штрумф, тоа е стапица! Да, да. Стапица? Едни тролови ги заробиле Алчко и Лицко и сѐ поради топката. Подобро раскажи ми ја целата приказна, мајсторче. Лутко, еве ти уште. Лутко, не можеме сега да застанеме. Веле Штрумф секогаш вели да не го оставаш за утре она што можеш да го штрумфнеш денес, затоа што... Одлично, продолжете да копате. Наскоро сите штрумфови ќе бидат наши. Ла, ла, ла. Мајко Штрумфска, сигурно сум предолго на сонцето. И сега пченката ќе ми расте и надолу. И потоа се стрча во селото. Свирчо, огласи го алармот. Каде се сите? Исчезна. Исчезнале? Сигурно ме влечеш за нос. Тоа се троловите. Јас мразам тролови. Еј, пушти ме! Брзо, фатете го Веле Штрумф! Влечете! Светлината! Значи, троловите не сакаат сончева светлина. Но сакаат штрумфови. Бегајте! Качете се! Тука ќе бидете безбедни! Веле Штрумф, влегуваат низ подот. Што ќе правиме? Само штрумфунда, мислам дека ми текна. Ако кристалната топка може да прати штрумфови под земја, тогаш може да прати и сончева светлина. О, тролови едни грозни! Нема лесно да се спасите. Горе ви се последните двајца другари кои сигурно нема да избегаат. О? Крег, главниот кристал, нешто не е во ред. Сончева светлина! Ајде, изгледа функционира. О! Блокирајте ги сите граничните премини, не дозволувајте штрумфовите ни да влезат, нити да излезат. Да, Крег! А, светлината! Само право, Велештрумф, околу ова. Застани! Дали си трол или штрумф? Трол! Добро, помини. Велештрумф! Само ти го позајмувам чеканот. Што е тоа? Светлината ја нема. Е, како и нашите штрумфски робови. Сѐ уште не ни избегале. Ајде, ајде, ајде. Уф, леле. Помош, пак ме фатија. Пак ме фатија. Штрумфови, запнете, запнете. Помош, се обидуваме, се обидуваме. Влечете, тролови, сега се наши. А, главниот кристал! Секако беше бескорисен откако штрумфовите ни ја дознаа тајната. Почнете да копате. Мораме да се повлечеме подлабоко. Веќе никогаш не смееме волку да се доближиме до површината. Да, уште копање. И немаме робови да ни помагаат. Помалку муабет, повеќе работа. Па, сѐ уште е добро огледало. Но не ни ги покажува соништата. Е, па јас смислив нова игра со неа. Спремен си, Лутко? Добро, Штрумфета. И еве ја! Погодок! Еј, дајте ми да играм! Јас сум на ред. Јас сум. О, Велештрумф, сакаш да играш? Не, имам премногу работа. Но сите ќе играме откако ќе ја завршиме работата. Ајде, одете. Да, Велештрумф. Погодок! Ба, само работа без забава го прави Велештрумф досаден штрумф.